Хорот кој обстојува веќе 7 децении и кој има одржувано многубројни успешни настапи, освојувајќи голем број на награди на фестивали низ целиот свет, синоќа има можност да го слушнат и прилепчани. Академскиот хор Мирче Ацев, кој е дел од Академското културно-уметничко друштво при Универзитетот Свети Кирил и Методи од Скопје, има освоено награди во Италија, има настапувано во Њујорк, Франција, Полска, Англија, Бугарија, Унгарија, Романија, Холандија и други земји, а вистинско задоволство е да се слушнат едуцираните гласови. Конкретно за хорскиот ансамбл, можам да кажам дека е еден од најдобрите хорски ансамбли во Македонија, каде што имаме престижни награди во Ланголен, прво место во Бон, во Париз, во повеќе земји надвор од нашата земја, а исто доста сме активни на нашата сцена. Така да во текот на годината имаме концерти во Македонската опера и балет, Македонската филхармонија и секаде онаму каде што имаме можност да настапуваме. На програмата на хорот се наоѓаат композиции од ренесансни композитори, ораториуми, кантати, национални народни песни и друго. Настапот на Академскиот хор Мирче Ацев синоќа беше под диригентство на Јасмина Џореска во пијано придружба на Тамара Коминовска.